Комисијата за урбанизам при Општина Кочани деновиве ги разгледуваше предлог решенијата за реконструкција на плочникот во трговскиот центар, со цел да се подобри функционалноста и естетскиот изглед на една од најпрометните површини во Кочани, трговскиот центар. Стручните служби од Одделението за урбанизам изработија идејни решенија за реконструкција на делови од плочникот, стари веќе 40-тина години. Според најавите на општинските архитекти, се најавува реконструкција на површина од 2800 метри квадратни на потегот од платото пред Телеком, на југ кон павилионот пред кулата Треска, а на исток преку тунелот до паркингот. Идејните решенија сѐ уште не се конечни, се доработуваат, а потоа ќе следува избор на материјалот. Се очекува работите да започнат по завршувањето на годишните одмори. Проектот опфаќа и доуредување на просторот со осветлување, нова урбана опрема и озеленување, со што трговскиот центар ќе се поднови и ќе добие нов дух.